После кратка пауза, делчевската музичка звезда Даниел Савич со нова песна, нов хит, насловен Нова година и со нов спот, подарок за градот Делчево. Даниел Савич упатува благодарност до сите кои што помогнаа да се реализира овој проект, посебно до младите од Делчево. Сакам да искажам голема благодарност до сите дечиња, сите што присуствуваа, до собственикот на Сити и до сите кои го поддржаа овој проект. Значи, се надевам дека ова ќе биде еден интересен подарок за нашиот град. Инаку, песната ќе оди на сите телевизии низ Македонија. Се надевам дека ќе имаме успех. А инаку, тоа е подарок од Даниел Савич и неговата екипа за градот. Денес ја снимаме новата песна на Даниел Савич. Тоа е нашиот сограѓанин кој го прави овој проект за нашиот град. Благодарни сме на тоа што имаме луѓе со кои можеме да се гордееме. Песната е супер, одлична. Ми се допаѓа многу. Сега сме тука да го снимаме новиот спот. Песната е многу убава, мислам дека сите ќе ја прифатат. Па ќе биде добар и спотот. Даниел Савич со новиот хит Нова година на сите граѓани им посакува среќна и успешна 2014 година. Нека бидем берикетна, нека бидем среќна, старата си замина, среќна нова година.